А може ли опрашение? Не, аз, не, мене не ме праши. Ставай колко сакаш. Нищо не, не включвай кај мене, за който е. Сега, за канал 8. Това е наша телевизия. А? За новата почеса. Наша телевизия. Не ли? Да, да. Ради, бе, тога. Ке ми кажете, шо очекувате от новия градоначалник на почеса? Ташак, ташак, ташак. Толку ли? Толку. Толку. Шо очекувам? Очекувам да биде како шо беше да не беше, да се отвара Европска унија, да одеме на Европска унија. И така очекувам од ни да има работа, на нашоци, татковците, мајковците да одат на работа, не е по-убаво живот да имаме ние ромите. И така очекувам од ни и градо малце да го направат убаво, како што треба. И горе у циганското мало, у ромското мало, има патишта што треба да се направат. У полацки пат има некои куки рушени, не знам што. Треба на тие ромците што немаат пари да остават нешто да направат они сам. Не од... Ние не можеме од... да ги платаме тие... како тие местата, да ги платеме. Ние немаме толку пари, како се замислуват тие градоначалниците, шо не знам шо. Они само очекуват, кога е гласањето, тогај може нешто да се направи, а кога улезат на стол, тогај па они уживат си, кој како ни. Ние тогај, кога одеме таму, да некоја кратка нешто да направиме, они викаат, тај де всичини, кој тебе? И шо треба от ни? Така не треба, треба да се поштуваме со низ. Како Сашо сака да бидеме заедно. И исто така. Така очекувам от ни само.